Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести и препораките на Владата на Република Македонија и Министерството за здравство на Република Македонија за спроведување на превентивна теристичка дезинсекција на територијата на општина Кочани како општа противепидемска мерка, општина Кочани го издава следново соопштение. Се известуваат граѓаните и институциите на Кочани дека во деновите 13.5.2016 и 14.5.2016 година екипа на Центарот за јавно здравје Битола ќе спроведува превентивно теристичко одземње дезинсекционо третирање за заштита од комарците. Запршувањето ќе се врши во периодот од 20 до 3 часот со апаратура на УЛВ ладно запршување поставена на пикап возило. Со оглед на тоа дека активностите ќе се изведуваат во вечерните часови, на возилото со апаратурата за дезинсекција ќе му претходи друго возило означено со ротационо светло. Во оваа прва фаза од дезинсекцијата ќе бидат опфатени 300 хектари на следните локации: градското подрачје на град Кочани и селата Тракање, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Прибачево и Оризари. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер и дожд, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден.